продолжуваме со емисијата, како што најавивме тука во студиото, го имаме господинот Петрит Сарачини, колега новинар, сега председател на Институтот за аналитика и анализа ИМА од Скопје. Медиум и аналитика. Медиум и аналитика, да. Господине Сарачини, ова со Украина е нешто што не преокупира во последните 3 месеци од почетокот на руската инвазија, но паралелно со тие воени действија и со политичките процеси кои се случуваат, ние сме преплавени со море од информации, или јас би кажал и дезинформации, кои се користат секако за постигнување на одредени наративи, на постигнување на одредена пропаганда, која некој сака да ја постигне, но сега ми се чини дека публиката нема баш можност сето тоа да го абсорбира на вистински начин, да го филтрира, да види што е вистина, што не е вистина. Имаме ли ние сега некаква анализа за тоа со што се преплавени луѓето? Па постојат анализи, ги прават повеќе организации. Ние во ИМА заедно со колегата Жарко Трајановски работиме на разоткривање и разобличување на и следење на медиумските наративи кои што се поврзани со војната во Украина. Колегата Трајановски веќе објави неколку серија на текстови на оваа тема. Видете, многу е интересна таа работа со пропагандата на Русија. Не треба да заборавиме дека таа структура, односно тие пристапи или начини кон информирањето, не само на јавноста во Русија, порано во Советскиот сојуз, туку и обиди за влијание на светската јавност, кај нас во регионот и така натаму, не се нови. Можеби се работи за една долга традиција и на Советскиот сојуз, и на Русија, на имање на структури кои што се бават со пропаганда и агитација. Значи, ако веќе зборуваме за тоа, може би 1 век постои, може би е тоа најстарата структура во светот, која што консолидирано на еден систематски начин работи на агитација и пропаганда, и често пати еден од инструментите за вршење на таа агитација и пропаганда се дезинформациите. Дезинформациите се алатка во војната. Значи, може би една од најуспешните алатки, затоа што вие не трошите човечки ресурси, не гинат војници, не се употребува скапа опрема, а ефектот е страотен и е многу поголем некогаш од употребата на конвенционални воени действија или оружје. Битка за Hearts and Minds, како што тоа се вели, затоа што не е само пропагандата и агитацијата, односно дезинформациите, служат и за подготовка на теренот пред да почнат реалните воени действија, но се инструмент и за време на војната, затоа што вие можете едноставно противникот да го одведете на погрешна страна, можете луѓето што го поддржуваат, граѓаните, да ги обесхрабрите, да ги доведете до состојба на паника. И тоа е се создавање на некоја предност на војниот терен. Интересно е истражувањето што го објави Метаморфозис пред неколку дена за перцепциите на македонската јавност што се однесува до дезинформациите. Еве само да ви цитирам неколку бројки. 88,5% од граѓаните перцепираат дека лажните вести, односно невистините и дезинформациите, веќе представуваат сериозен проблем кај нас. Значи, граѓанството е свесно за проблемот. Тоа е добро, да речеме. Како главни ширачи, но пазете тука сега каква информација ни се појавува од испитувањето на јавното мислење, како главни ширачи на дезинформации кај нас се перцепираат политичарите со 90%, новинарите со 89%, што е малку голем. Оваа бројка малку и ме боли, верувам и тебе сега, затоа што ова покажува дека ние овде во професијата малку сме потфрлиле и сме се довеле во состојба целата професија да биде перцепирана од јавноста како ширач на дезинформации. Потоа се социјалните мрежи... И перцепцијата и да не е целосно точна, сепак е преголема. Да. Социјалните мрежи, порталите, но пазете сега, граѓаните сметаат дека
службите, дипломатите и службите на ЕУ со 52% и на САД шират дезинформации повеќе отколку дипломатијата и службите на Русија, која што на оваа скала е со 45%. Сега, знаејќи ја реалната слика, што значи ова? Ова значи дека тие одделенија во дел од руските државни безбедносни служби и други служби успеале да го наметнат тој наратив во нашата јавност. Ние знаеме како функционираат структурите на Европската Унија во нашата земја. Знаеме како функционираат структурите на Соединетите држави во нашата земја. Тоа се транспарентни проекти, процеси и така натаму. Како доаѓаат овие наративи до нашата јавност од страна на Руската Федерација? Има ли организација што работи тука за која што ја знаеме? Нема. Има ли јавни проекти и така натаму кои што ги знаеме? Нема. И сега од една страна имате едно транспарентно делување на нашите западни сојузници, од друга страна нетранспарентно делување на Руската Федерација, но ефектот е за жал овој. Ја губиме, условно речено, битката со пропагандата на Руската Федерација тука во земјата, антизападната пропаганда. Имаше една анализа на светско ниво, не знам, ја прочитав, не се сеќавам точно која правеше, но истражување покажува дека, да речеме, светот ја губи пропагандата во однос на Русија во оние земји од истокот, во неразвиените земји, во Африка, на истокот претежно во Кина и во Индија, дека таму, да речеме, западниот наратив губи, додека во овој демократски развиен свет не толку многу. Сега ние според ова истражување очигледно дека ментално сме повеќе на истокот отколку на запад. Тоа е проблем. Делумно е тоа така се, делумно е последица и од некои состојби кои што траат долго време во земја. Се разбира, да. Состојбата на разочарување на граѓаните од овој ова тапкање во место. Едноставно, нели, ајде, еве, имаме еден фантастичен, огромен резултат, влеговме во НАТО. Ја мислам дека дури државните институции кај нас потврлија малку да го истакнат значењето на овој успех, затоа што за мене вака лично решавањето на прашањето дали ќе постои Македонија или нема да постои. Ние бевме соочени со сериозни безбедносни предизвици во ова 30 годишно постоење на земјата. Тоа прашање веќе не е на маса. Гледаме што се случува во Украина. Украина не е членка на НАТО и не може Сојузот да влезе со војска и така натаму да ја брани Украина како кога би била членка на НАТО. Да. Македонија веќе дел од системот и не може тука било која странска држава да влезе со своја војска и своји структури затоа што се активира членот 5 едноставно. И сега, иако фокусот на граѓаните и на државата беше на економските аспекти, Европската Унија, напредокот, развитокот на државата во таа смисла. И сега некако како да го заборавивме ова постоењето на државата и елиминирањето на сите тие ризици кои што ја доведува во прашање. И уште само некои работи кои што би ги спомнал за перцепциите на граѓаните, замислите, над 70% од граѓаните верува во теории на заговори и тајни групи на моќници. Нели, дека има таму некој што одлучува за судбината на светот, има некој кој што става чипови во вакцини и така натаму и така натаму. 5G, тоа, да. Страшно е тоа, 70%. Имам прашање баш за тоа, за тие верувачи во теории на заговор, како се поклопуваат со одредени теми. Сакам ова, во однос на критиките за тоа што го прави Западот, да речеме, најчесто се користи она што се случи со забраната на емитување на државни руски медиуми на територија на Европската Унија, па и кај нас е таква дадена исто таква препорака и ние ја имплементиравме на некој начин. Тоа се користи најмногу како теза дека еве Западот воведува цензура. Имаше додуше и критики за тој потек и од Европското здружение на новинарите на европско ниво и така натаму, дека тоа не е окей, но сепак еве тоа сега најмногу се користи како аргумент дека Западот цензурира, дека не дава достапност, дека ние не ја слушаме другата страна. Видите, другата страна е легитимно да се слуша доколку не ги крши
правилата кои што се поставени, правила на играта во Европа. Преку Европската конвенција за човекови права, ти си добро запознаен, членот 10, кој што ние новинарите се гордееме со слободите таму, нели, дека слободата на изразување е апсолутна и неприкосновена, но тоа е во ставот 1 од членот 10. Во ставот 2 вели: слободата на изразување може да биде ограничена согласно со закон за прашања од безбедноста, сигурноста на државите, здравјето, јавното здравје на луѓето. Значи, ограничувањата постојат, секогаш постоеле. И во Европската конвенција на човекови права има неколку точки каде што вели може да се ограничи слободата на изразување доколку со нејзина злоупотреба некој сака да ти ја наруши безбедноста на државата. Некој сака да ти ја наруши сигурноста. Некој шири говор на омраза. Некој го нарушува јавното здравје, односно шири дезинформации со кои се нарушува јавното здравје. Сега, инструментот постои на ограничување, омеѓен е и во Европската конвенција и во нашето законодавство. Прашањето е тука колку ригидно некоја држава ќе го употреби тој инструмент и колку ригидно ќе се постави во однос на слободата на изразување на медиумите и граѓаните. Значи, во ред, забранете се некои руски телевизии, но дали тие содржини продираат во Македонија? Дали ги слушаме низ наративите на некои политички партии во земјата? Дали некој воопшто одговара за тоа? Не одговара. Значи, тезата дека сега Западот цензурира, дека нашата држава цензурира, дека нашите институции цензурираат, не е целосно, како да речам, валидна, дури не е ни делумно валидна, затоа што забранети се за емитување одредени телевизии кои што ги кршат нашите закони и ја кршат и Европската конвенција за човекови права. Од друга страна, тие наративи може да дојдат до граѓаните преку гласот на политичарите, преку македонски медиуми кои што имаат пристап, нели? Знаеме дека има начини како да се пристапи. Ги пренесуваат истите тези. Па ти ги следиш, нели, медиумите во Русија, и јас ги следам медиумите во Русија, значи начини како ти да доеш до тие содржини има. Не е дека има целосна цензура како што е на пример во некои земји од истокот, каде што ти немаш пристап на Твитер, на Фејсбук, на и така натаму, и немаш како да дојдеш до тие информации. Сега тоа ми е прашањето. Од друга страна имаме Руската Федерација, каде што има цензура на социјалните мрежи, има цензура до пристап на информации, каде што со закон е забрането да кажеш дека Русија е во војна, каде што мораш да го користиш официјалниот наратив дека е тоа специјална војна операција. Мислам, де факто е војна, според секое меѓународно правило и според меѓународните закони е војна. Војна е војна. А имаш и резолуција во Обединетите нации. Да. А камо ли да кажеш дека е агресија или напад? Тоа е, значи, стриктно забрането. Значи, имаме такви некои абсурдни регулативи, забрани, некој на закони. Западот во затвор? Да. И сега... Не отиде никој. Да, таму имаме опозицијски политичари кои се затворени, кои се труени. труени. Дури кои што, нели сега, креативноста на протестите во Русија на вистина е охрабрувачка. Протестите се забранети. Значи, со празни панкарти излегуваат луѓе на протест без никаква порака. Или воопшто само ги држат рацете вака, а нема транспарент, ама како да држат нешто. Дури и тие луѓе беа апсени. Бидејќи и протестите се забранети. И сега го имаме тој наратив од едната страна, кој не знам кој не го разбира тоа што се случува, и повторно имаме перцепција дека повеќе пропаганда прави Западот од Русија. Затоа што сега знаеш ти како сме учеле и во новинарските школи како функционира пропагандата. Значи, од татковците на некоја консолидирана теорија како тоа функционира за време на нацистичка Германија, нели, 100 пати повторена лага станува вистина. За разлика, за жал, ја повторно ќе речем, потфрлаат институциите, но потфрлаат и медиумите во оваа борба против дезинформации. Нема конзистентност и нема давање на важност на медиумската агенда на овие прашања. Вие имате од другата страна постојано некој ве бомбардира со наративот Западот лаже, има цензура и така натаму, а од оваа страна демократската страна
немате таква, како да речам, такво давање на важност. Дали вие гледате на мејнстрим медиумите, на погледаните телевизии во земјава, емисии за лажни вести? Дали има содржини прилог за разобличување на лажните вести во главните вести? Нема. И сега како сакате вие борбата да биде рамноправна, кога борбата со лажните вести и дезинформации овде останата на маргините, ја водат неколку граѓански организации, неколку проверувачи на факти и така натаму, но се додека тоа јас како граѓанин не го видам на најгледаните телевизии во земјата, нормално дека тој друг наратив ќе победува, затоа што него го има на телевизија. Тој се наметнува преку други медиуми. Еве беше баш типичен примерот за онаа дезинформација дека Путин умрел. Кој ја пушти таа дезинформација? Еден англиски медиум, таблоид. Да. И вели од неидентификувани извори од МИ6, службата на британската Но и веста беше дека најверојатно. Најверојатно. И сега, после тоа веднаш имаш демантирање на таа дезинформација, не, Путин е жив. И сега, која пушти таа дезинформација? Руската пропаганда. Зошто? За да го дискредитира МИ6, кој што беше еден и е еден од најрелевантните извори со најточни извештаи за тоа што се случува во војната во Украина. Да, тие даваат дневни извештаи. Да, и ти ја следиш тематиката и се прилично релевантни, затоа што после 5-6 дена тоа што тие го кажале можеш да го провериш од неколку извори и испаѓа дека е точно. И сега Руската Федерација препознава во таа служба непријател, силен непријател, кој што штети на пропагандниот наратив и се обидува да го дискредитира со, условно речено, една ефтина финта, многу ефтина и парично ефтина. Пушташ дезинформација дека Путин умрел, после велиш не, Путин е жив, лажеме и 6. И тоа е начинот на кој што функционира. Јас прочитав уште пофрапантна вест некни, значи на сервисот за верификација на факти, правеле анализа на тоа што го кажала професорката Јелка Улчар на некоја телевизија дебатна. Да, дека јазикот е северно-македонски. И, значи, во Преспанскиот договор, значи пишува дека јазикот е македонски. Значи пишува буквално. Пишува. Не е ни описно, туку пишува дека јазикот е проблемот сега. Значи неверојатно е тоа, неверојатно. Над 90% од граѓаните во земја имаше истражувања, не го прочитале Преспанскиот договор. Да. Значи огромен дел од граѓаните се базираат на перцепции за Преспанскиот договор кои што ги слушнале на медиуми, ги прочитале на портали и така натаму. Многу мал дел од луѓето седнале и го прочитале. Но видите сега, излегува професор, кој е професор сепак. Значи тоа е некој му дава една релевантност. Излегува на национален медиум и го вели тоа. Во што да веруваат луѓето? Голем проблем е тоа. Нормално дека тие се збунети и се во недоумица. Ама проблемот е сега тие не очекуваат од таков влик. Дали таквите извори на дезинформации губат од нивната релевантност? Не. Вие истите тие луѓе ќе ги видите дека ќе ги канат утре, задутре други медиуми и ќе заборават дека чекај, јас си излажал еднаш, 2 пати, 3 пати, па не те канам веќе. Не си релевантен и освен тоа, не смееш да ја злоупотребуваш мојата емисија, да ја лажеш мојата публика. Затоа е тука клучна и важна улогата на новинарот како проверувач на факти. Не е доволно неколку невладини организации да се борат со тоа. Улогата е на модераторите во дебатите, на луѓето кои што работат во големите редакции, во ТВ24, во не знам да не ги спомнувам сега другите телевизии, тие да бидат проверувачи на факти. Затоа што само така ќе се добие борбата со дезинформации. Знаеш дека, мислам, ти си школуван новинар. Да. Проверката на факти е дел од нашата професија. Не треба тоа да го прави некој од надвор. Значи, новинарот треба да си, кога ќе го напише текстот, да седне, да провери секој факт што го напишал, дали е точен. Да се предизвика себе си, не мора, сите знаеме дека сопствениците, уредниците, има притисок, ајде побрзо да се направи, да не излезе конкуренцијата пред нас со вест, но некогаш, особено кога се работи за деликатни теми, треба да се застане малку, да се провери тоа, макар и да излезеш 5-10 минути подоцна, не е штета ако твојот текст е точен, вистински и ги кажува вистините
кои што им ги должиме на граѓаните. Тоа е нашата работа. Сега таа трка по информации, трка да се биде прв, трка за кликови, ми се чини дека често ги создава тие непрофесионални Апсолутно постапувања. точно. Па видовме дека и добри медиуми, издржани медиуми понекогаш ќе кикснат тука и сето тоа во таа желба да бидат први. Ние и го имаме како типичен пример дезинформацијата дека председателот на САД Бајден заспал на средбата со тогаш новоизбраниот израелски премиер. Да. И сега, имате, тоа го објавува еден пратеник на конзервативна партија во Израел, која што е сега во опозиција на Ликуд. Тој наратив го преземаат медиумите на радикалната десница во Соединетите држави и ја шира таа дезинформација, но таа дезинформација добива глобален одек откако ја презема руската пропаганда во своите раце. Замислете, 24 медиуми во земјава го објавија тоа, меѓу нив и редакции, кај што знаеме дека имаме колеги врсни професионалци, консолидирани редакции. Но во брзина, во желба да се биде, пошто атрактивно е сега, и Бајден заспал. Да. Атрактивно е за публиката, уредниците знаат дека тоа ќе биде кликано и без да проверат ја објавуваат таа дезинформација, иако знаеме, се виде потоа, имаше тука, ја бев коавтор на можеби првата сторија во свет која што излезе да ја дебанкира таа дезинформација, потоа се појавија и во светските медиуми, каде што се гледа дека човекот со концентрација го слуша својот соговорник и дека нема тука никакво заспивање, но таа дезинформација се залепи на претходни дезинформации дека Бајден заспал. Значи, кои што не беа исто така предизвикани и луѓето, овој еднаш заспал, сигурно и сега заспал. Да, да. И тоа е клучниот момент, што дезинформациите не се врзуваат за тоа што го знаеме, како граѓани и како публика. Туку се врзуваат за тоа во што веруваме, за нашите уверувања. Ние ги бараме медиумите што ни го чешаат увото. Значи, не одиме да ги гледаме медиумите на нашите идеолошки противници и така натаму, медиумите кои што туку одиме да ги слушаме и да ги гледаме оние за кои што знаеме дека ќе ни ги потврдат нашите верувања. И тука е сега работата дека и граѓаните треба да бидат повнимателни, да проверат и кај оние во кои што не ги сакаат, условно речеме, и да видат каде е вистината. Интересно е дека луѓето тие, како што велиш ти, што не ги сакаат или што им кажуваат нешто што не сакаат да го слушнат, едноставно прекинуваат да ги читаат и да ги слушаат. Тоа е решението. Едноставно веќе нив ги тргаат на страна и продолжуваат да го следат само оној наратив што им се допаѓа. И ми се чини дека ова со години го зборуваме, но дека се уште е така, дека мнозинството од луѓето читаат само наслови. Точно е тоа, Значи, и тоа никој не го отвара текстот да го прочита. И тоа е веќе психолошки феномен кој што го истражуваат луѓе кои што се бават со медиумите и комуникациите, се нарекува пеколно скролање или doom scrolling. Значи, веќе до таму се стеснети, како да речам, обсезите на внимание кај луѓето. Дури, нели, ако направиш видео подолго од 2 минути, никој нема да го гледа. Прилогот што пократок за да можеш да го ставиш на Facebook и на Twitter. Па дури за што се 2 минути? Ако сакаш да се информираш, ништо. Но луѓето дури и тоа го зимаат телефонот, гледаат 15 секунди видеото, дури и видео 2 минути веќе не гледаат. Него нели со прстот вака. Да. Нагоре, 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 пеколно скролање. Не можеш да добиеш суштина на информацијата ти доколку го правиш тоа. Над 90% од граѓаните, не само кај нас, ова е светски феномен, читаат само наслови. И сега што очекувате од луѓето, да бидат информирани? Не. Нели, синтагмата во новинарството, нашата професија, нели, тоа е една од, како да речам, од аксиоматските одредби, брзо, кратко и јасно. Сега за жал, дојде времето на пребрзо, прекратко и нејасно. Не е ова време во кое што за жал граѓаните треба да се тераат себе си. Чекај, ако некој наслов ми е интересен, не е доволно само да го прочитам. Дај да видам што има внатре
и ќе откријат дури од самата содржина некои работи што не кореспондираат со насловите. Да, проблем е што и текстови кои се професионални и редакции кои се професионални, никогаш ќе стават наслов кој треба да биде кечи, нели, да привлече внимание и не име целта да дезинформираат, туку едноставно насловот да биде добар, Да биде привлече, јадица. да биде јадица, да. Но како што велиш ти, доколку го прочиташ текстот, ќе видиш дека тој наслов има многу поширок контекст. Не е само тоа. И ќе видиш дека можеби не е тоа што ти на прв пат си помислил дека е. И најчесто така се случува. Но проблемот е што не отвараат. Не отвараат затоа што и образованието, за жал, ова не е последица само на падот на квалитетот на медиумите, ова е последица на падот на квалитетот на образованието во светски рамки, а и последица на поларизацијата наметната од политичките фактори. Значи, конфронтацијата во политиката е станата многу сериозна, отидено е предалеку. Луѓето се гледаат себе како непријатели, не како конкуренти во политиката. Ние се сеќаваме тука во Македонија имаше еден Борба на период живот од и 10 смрт. години каде што ти не можеше да ги донесеш на маса едната и другата страна. Да, така? да. Беше тешко. Едната страна, таа што беше на власт, тотално одбиваше да седнува на маса. Другава страна, нели, ќе доеш, па ти сега мора да измислуваш како да создадам некаков баланс, па ајде ќе викаме аналитичари и добивме на крај еден сосем друг исто така негативен феномен, експерти за се. Истиот човек зборува за здравство, за култура, за економија, за ова, за она, затоа што новинарот за жал нема кого да викне за да сопостави две различни мислења. Јас, ајде, глупово е секогаш да зборуваш за себе, но сега морам да споменам, од 2011 отприлика јас сум во ТВ24, па добри 2-3 години само ТВ24 имаше дебатни емисии, секој ден. Секој ден анализата, Тогаш секој ден имаше недостаток на дебати недостаток. И само тие беа. После, сега имаме секаде на сите медиуми. А сега пак има сатурација на дебатот. Да. Ние тогаш во извештај во Македонскиот институт за медиуми зборувавме за недостаток на тие дебати, особено за време на изборните процеси. Па граѓанинот сака да ги види страна А и страна Б, да ги изложат своите програми, да ги сопостават мислењата, да има тука предизвикување на тоа мислење за да донесат она што се нарекува во теоријата информиран избор. Јас ќе видам што нуди едниот кандидат, што нуди другиот, тука во таа дебата ќе се види чие држи повеќе, така? И така ќе ја донесам одлуката. Ако нема такво сопоставување, тогаш нема демократија. И ние таа битка како професија ја добивме сега. Но за жал сега и тие актери кои што таа дебата ја видоа како поле не за да го добијат срцето и умот на граѓаните, туку да ја наметнат својата пропаганда и своето влијание. И затоа сега и дебатите за странија во една друга страна и повторно ќе речам, клучно е тука квалитетот на модераторот. Не смее на оваа маса да ја лажеш мојата публика. Можда ќе ти помине некаде. Но тука на мојава маса не смееш да ја лажеш. Затоа е многу битно водителите на тие дебати, модераторите да се подготвени, па дури, зошто да не, еден друг колега, трет колега да бидат горе во студиото да ги проверуваат фактите и да му дојат на сеат со ливчето, овој пред 5 минути излажа. Тоа го прават најпрофесионални редакции, тоа не е ништо спорно. Сега дали има телевизијата ресурси за тоа? Знаеме дека каква е економската состојба во земјата, колку може луѓе да се ангажираат. Дали било која телевизија во земјата, иако има нели и луѓе и сопственици со многу пари, но не се тоа пари од телевизијата, знаеме дека е паднат медиумскиот пазар. Сега колку што разберав по бројките, некаде 17 милиони евра е адвертајзингот или парите што влегуваат во земја во медиумите. Тоа е катастрофа. Ние пред 15 години имавме повеќе пари и тоа без пари од, не знам, од државни институции, од избори, од ова, од она. Пари од компании кои што рекламираат. А помалку медиуми. Да, а сега за жал компаниите се помалку се рекламираат. Државата долго време, за време на владењето на Груевски, стана огласувач број 1 во земја.
Тоа ги избрка бизнисите и комерцијалните, нормалните огласувачи од медиумите и сега сме во една состојба на лимбо каде што да прави сега тој собственик? Како да му даде на Сеат 2 недели да истражува некоја важна тема кога Сеат му треба да води вести, да води емисија, да ја држи редакцијата, можеби денес да произведе и 10 вести. Да, добро, не се жалиме ние, можеме, добро е. Не, за можење се може, но тешко е. Интересно е ова кога зборувавме пред малку ја начнавме таа тема за тоа кои луѓе веруваат најмногу во теории на заговор. Интересно е кога ќе видиме еве на социјалните мрежи, доколку имаме некои пријатели, а сите имаме кои шеруваат такви вести, ќе видиме дека во принцип како одат трендовите, така тие и ги следат. Па така почнувајќи од она твое милено прскање со алуминиум, па до 5G, па до вакцините сега дека не трујат. И чиповите во вакцините. Сега за ова војната во Украина гледаме дека сега се оние мајмунски сипаници ќе станат актуелни што се вели. Гледаме дека истите луѓе цело време ги следат тие трендови. Зошто е тоа така? Тие се инструменти на пропагандата. Значи, ако ти постојано, нели, стануваш експерт за се. Вчера си бил експерт за вакцини, утре си експерт за војната во Украина, задутре за мајмунски сипаници, прекутре за, не знам, македонско-бугарските односи. Тоа треба на твојот читател, односно на тие околу тебе, да му каже нешто. Дека некој влијае на тебе за ти да постојано да шириш пропаганда. Дали тоа влијание е свесно? Или е можеби несвесно? Едноставно има луѓе што сакаат да веруваат во теории на заговори, сметаат дека некој таму нешто прави и се чувствуваат повикани или себе повикани да ја информираат или да ја дезинформираат јавноста за тоа. Кога ќе видите таков човек, тоа е мој совет, предпоставувам и твој до граѓаните, не може бе човек да биде експерт за се. Едноставно барајте ги изворите од луѓето што знаат, што имаат диплома за работава, што ти се потврдени низ пракса дека не те излажале. Па дури и кога можеби, нели, ние новинарите знаеме да сгрешиме и да прошириме дезинформација, но првото нешто што ќе го направам ако видам дека вчера сум кажал или сум напишал нешто невистинито, ја веднаш утре ќе речам извинете, вчера ви напишав нешто погрешно. Ова не било вака, било така. Тоа е работа. Тоа те враќа во професионалноста. Признавањето на грешката е дел од новинарската етика. Доколку си сгрешил, подобро е да ја признаеш и да ја кажеш на твојата публика, да ја информираш дека вчера не сме биле точни, денес ова е вака работата. Така се стекнува довербата. Не сме машини, не сме безгрешни. Тоа треба да го види публиката и да се воспостави еден поприсен, попријателски, по-фер однос кон неа, затоа што на крајот на денот, како велеше онаа познатата изрека, ти можеш да ги лажеш некои луѓе одредено време, но не можеш да ги лажеш сите луѓе цело време. Ќе бидеш откриен едноставно. Така доаѓаме некако до прашањето за регулација на медиуми. Морам да кажам дека кога почна таа дебата пред 5-6 години, кога беше отприлика, кога она беше во ек дебатата, првично мојот став беше дека не е потребна регулација, дека треба да одиме на саморегулација, дека треба да се остави сето тоа да го решава фелата, да го решава професијата. Но како поминува времето, особено со порталите сега зборувам најмногу, но па и за другите можеби, полека како да го менувам мислењето. Не знам дали ти го имаш истиот впечаток. Сега регулација за медиуми постои. За радиодифузерите има два закони. Закон за медиуми и аудиовизуелни медиумски услуги. Каде што се точно омеѓени работите. Да, најмногу за интернет портали, да. Постои и општа регулација во земјата. Говор на омраза, нарушување на јавното здравје. Тоа се делови, членови на некои закони. Значи, прашањето е сега колку ние ја употребуваме постојната регулација, односно не јас и ти, туку институциите кои што се задолжени за тоа, обвинителството, судовите, независните регулаторни тела, граѓаните сами, колку се охрабруваат, доколку чувствуваат дека им се
прекршени некои права да ги употребат законските механизми. За жал, кај нас, нели сега, да не звучам клише, потврлува имплементацијата на законите. И затоа ние имаме перцепција дека нема закони. Има закони. Имате случаи каде што луѓе биле казнети или односно ги тужел некој за клевета за пост на Фејсбук и ги добил на суд кај нас. Значи има воспоставена судска пракса. За жал не е еднаква за секого. Имате случаи кај што некој се заканувал преку социјалните мрежи и доколку се работи за државен функционер, за 24 сата го фаќаат, така сеат. Да. А доколку се закани на Сејат Ризвановиќ или на некој наш колега или колешка, ретко кога има епилог и завршница. Да, да. Значи има, не само што има недоволна имплементација и спроведување на законите, има и нееднаква имплементација. Тоа во поранешниот кај поранешната власт на Груевски беше далеку поизразено, но и сега го има. Треба да се упати јасна критика кон институциите, кон власта, дека треба по-стрикно да ги спроведуваат сегашните закони. Па да видиме тогаш дали нам ни треба нова регулација. Може би ни треба, затоа што во светски рамки се работи за застарени закони, кои што не кореспондираат со оваа дигитална ера и со овие можности што им се нудат на разни центри на моќ, да влијаат на медиумскиот дискурс нечесто. Може би... Германија е таков пример, они си имаат, донесоа легислатива која што е поврзана со дезинформациите. Може би државата се обесхрабрува да пристапи кон една таква регулација на интернет порталите, пред се мислам... Па и тие се регулирани, можеш да ги тужиш и да ги добиеш на суд. Можеш, да. Ја направив истражување во последното во МИМ која бевме 2016, има судска пракса кај што портали се осудени за клевета, за ова, за ова. Но проблемот е сега што не секој портал. Значи има нееднаквост во спроведувањето. Кај некој судијата вели, вие не сте дел од законот за медиуми, не сакам да ја судам оваа материја, кај некој вели, да сте. Но и доколку порталот едноставно не стави импресум и се регистрира надвор од земјава, немаш никого да тужиш. Постои таа можност, иако да имаме ние консолидирани институции, се наоѓа. Да, се наоѓа, да. Се наоѓа, ама прашањето е колку обвинителот сака да го најде, колку судијата сака да го тужи тој предмет и колку дури на крајот на денот самата странка сака да влезе во нешто што ќе одземе 2-3 години и многу пари. Што се однесува до регулацијата, само последната поента, јас сум против донесување на регулација која што нема најшироко да ја толкува слободата на изразување од членот 10 на Европската конвенција за човекови права и, нели, тоа став 1, и ограничувањата во став 2. Може да имаме нова регулација или модернизирање на сегашната, ама само за тие ограничувања што се веќе дел од Европската конвенција за човекови права. Се друго може да биде злоупотребено. Се друго може да биде злоупотребено. Еве, може би некој вели оваа власт е помека од претходната. Што нам ни гарантира дека и оваа власт нема да здиви? Што нам ни гарантира дека некој функционер од оваа власт нема да го злоупотреби тоа? И на крајот на денот, што нам ни гарантира дека доколку дојде некоја друга власт нема да се постави сосем поинаку кон оваа работа? Затоа треба внимателно кон овие работи. Може би, ако треба нова регулација во однос на дезинформациите и невистините што се шират во медиумите, тоа треба биде само за важни прашања што ги има во Европската конвенција. Нарушување на државната безбедност и сигурност, нарушување на јавното здравје, нарушување на личната сигурност и дигнитет на граѓанинот преку говор на омраза, закани и така натаму. Тука може да има. Ама ако Петрит каже за Сеат лична квалификација, без да има било каква закана, колку и да е лажна, може Сеат да ме тужи за клевета, ама не може да биде тоа дел од некоја нова легислатива која што го ограничува правото на изразување. Граѓанска тужба како и за се друго што можеш да направиш. И за крај, последно прашање, треба ли, образовниот систем да ја вметне таа медиумска писменост многу посериозно во образовните програми, па буквално од прво одделение да почне да се учи полека таа медиумска писменост. Може некои други
поанахрони предмети или поанахрони делови од системот за образование да се исфрлат, кои не се толку потребни. Мислам дека сега во ова дигитално доба ова е најважно нешто за после тоа дете да се развива на правилен начин. Па веќе почнува сега во курикулумите, да не бев тука во студиото, ќе бев на настанот што го организира Институтот за комуникацијски студии, каде што има еден успех. Во курикулумите на факултетите се внесува медиумската писменост. Има и други успеси, но малку се збори за тоа во медиумите, драго ми е што го праша. Веќе се внесени во курикулумите на неколку одделенија во основното и се работи на воспоставување на наставните планови и програми, треба да се направат прирачници за наставниците, тоа да се истестира на час, но овој процес започна веќе во 2017-18 година, со новата влада го започна тој процес, и тој процес тече и се спроведува, и медиумската писменост веќе влегува во наставните програми и во основното училиште, и во средното училиште, еве гледаме и на факултетите. Многу е важно да видиме сега, тоа е споровозен процес. За да видиме кој ќе биде ефектот, треба да излезат тие генерации на нови ученици, студенти. Значи за 4-5 години, можеби и 10, ние ќе го видиме ефектот на медиумската писменост. Клучната работа таму е што луѓето, односно децата и студентите и младите ќе научат критички да размислуваат и да не голтаат се што им се сервира. Ако постареве генерации, условно кажано, постареве читаат само наслови, барем децата да ги научиме да не читаат само наслови. Тоа е голем успех. Видите, тешко е, тоа е малку психолошки феномен, треба секој родител да работи со своето дете, бидејќи е многу лесно да му го тутнеш таблетот или телефонот во раце и да не те замара, како што велат, нели? Ама тоа не е поставување на како што би требало да се постави родител кон дете. Значи треба многу да те интересира што чита твоето дете, што скрола твоето дете, какви видеа гледа твоето дете, да зборуваш со него за тие работи и колку што е можно повеќе да го тргнеш од електронскиот уред да чита книги, да се научи да чита долго. Затоа што ова е работа на психологија, гледаат што прават нивните родители. Ако го гледа родителот цело време со телефон на рака, детето се идентификува. Првиот идол е тој, родителот. И ќе го прави истото. За жал, ние барем нашите генерации читале. Имате огромен процент на новите генерации кои што можеби не фатиле ни некоја книга во рака или фатиле она што морале лектирата во училиште. Треба едноставно малку да застанеме. Времето оди напред, но добре од време на време да се направи пауза, да погледнеш околу себе да видиш каде си. Да. Добро, благодарам Петрица Рачини, гостин во студио 10. Благодарам за гостувањето. Благодарам за можноста. Со ова го завршуваме првиот дебатен дел од емисијата. Одиме со една кратка пауза за реклами и продолжуваме со Кристијан Трајковски, организацијски секретар во НСДП.